Interesno je. Nema nekoj posebni prašanja. Da li imate prašanje? Slobodno javite se. Neko kupati... dobro. Ne bi sakal da zborujem za naplatuvanje, ne naplatuvanje. Но е во овде кај имам една пациентка, не ми наплати ни ту денар, бидејќи искрено ми ја кажав мојата ситуација. Благодарам ти нови персоналот. Благодарам и на вас. Се разбира, знаете како функционираме на професионален начин, односно со западен систем. Тоа значи дека имаме интересна екипа која секако дека професионално се занимава со овој тип на професија. Така да услугите секако како и во ординација за општа медицина си стојат и функционира на таков начин, но се разбира дека имаме и размислување и толеранција за оние луѓе кои што имаат проблеми во врска со финансиите, но секако доколку тоа е искрено, а нели Господ ме дарил со една убава дарба, така да можам комплетно и онака конкретно да увидам кој има на вистина таков проблем или евентуално нема, односно дали некој знае да потоне во магијата на заблудата и да ја користи лагата или евентуално тоа да биде навистина така како што е, односно да има навистина проблем и се разбира таквите луѓе стануваат и наши пријатели. Сакам да ви напоменам дека доколку оние кои што се социјален случај, кои што сакаат да бидат учесници на семинарот Светиот шепот кој што ќе се одржува овој месец, би сакал да пишете на нашиот имејл Светлина, мислам нека веќе оди доле на екранот, maimunche@skynet.com.mk, заради тоа што потоа ќе имаме можност да избереме од нив случај кој што навистина сака да биде присутен, меѓутоа финансиски и не може тоа да си го возможи. Така да ние се разбира дека ќе се потрудиме да овозможиме на некој начин да помогнеме за оние луѓе кои што сакаат да се разбудат, духовно будни да бидат и тоа да биде навистина искрено од двете страни, заради тоа што потребни се работници на светлината, потребни се вистински служители на љубовта, онаа која што не е безгранична и безусловна. Повелете, имаме гледачна линија. Ало, добро вечер. Добро вечер, се слушаме, да. Да ви кажам право, многу ми се допаѓа оваа емисија. Многу ви благодарам, тоа многу ни значи. Многу, многу, немам зборове. Дури едва чекам да дојде недела за да ви гледам. Воодушевеност. Ви благодарам много, за искреноста. Сака ви таа требаше раква емисија, луѓе малце да се освестат. Некако стресувам некои негативни мисли, старо и младо. А требаше, и одавна требаше, али паметно. Многу паметно. Ви благодарам. Ви благодарам. Многу сакам нешто да кажувам, ама е ваш вовој момент некако ми е ступиран мозоко, али во одушевеност. Ви благодарам. Верувам во Бога, верувам во добри мисли. Тоа ме радува. Знаете, би сакал да имате од книгата, останете на линија и од режија ќе ги земат вашите податоци и ќе добиете книга, па се разбира дека, мислам, нека ќе ви биде топло на душата во момент кога ќе ја читате. Би сакал да ви кажам, синоќа бев на Кармина Бурана во Македонска опера и балет и видов на вистина културни луѓе, видов на вистина луѓе кои што се потрудиле тоа да биде на таков начин, видов едни прекрасни уметници во повеќе сфери кои што на вистина направија една чиста вибрација да допре до луѓето, до нивните срца. Знаете, тоа дава една голема импресија и го буди духот. И музиката која на вистина е фасцинантна, посебно гласовите и целата група која што танцуваше и која што, нели, тој балет ја доведе таа цела хармонија од бој заедно со музиката, предаваше една преубава енергија, а луѓето кои што беа присутни во македонско опера и балет, верувам, значи и од оние кои што се службеници како и од публиката, на вистина примеа една преубава вибрација и потоа заминаа насмеани и исполнети духовно побогати. Би сакал да упатам апел кон сите. Колку што е можно повеќе посветете се на уметноста, на креативноста, радувајте се на делата кои што нашите уметници ги создаваат, ги изнесуваат на сцена за да ви разубават душата. Посетувајте ги тие случувања, тие нешта кои што го бодрат човековиот дух со божествена субстанција и знаете како убаво е ова што сте искрени за оваа емисија. Меѓутоа, знаете, подобро е и многу побожествено е она што се
што го имаме, она што го примаме, да го даваме. Па би сакал, вие кои што ја знаете оваа емисија и која што навистина е за вас преубав миг на духовно растење, да ја препорачате и кај сите ваши близки, оние кои што посебно имаат проблем или кои што имаат ситуација од која што не можат да помрднат понапред, односно да си го решат истиот проблем. На таков начин верувам дека ќе ги слушнат вистинските одговори во конкретниот миг кога тоа им биде најпотребно. Повелете, имаме гледач на линија. Ала? Да. Добро вечер. Добро вечер. Поздрав. Голем поздрав и многу ми е драго што ве слушам. Благодарам, кој ни се јавува? Ја чекам вашата емисија. Така. Па ми исполнувате и со позитивна енергија ако ве гледам. Благодарам. Многу, многу убаво се чувствувам кога ве слушам. Исто и вашата насмевка ми пријам. Сакам едно моје прашање да поставам. Повелете. Дали може да ми одговорите? Секако дека да. Задниве две години, последниве, чувствувам некое како буткање. Буквално така можам да го појаснам. Другачи не можам. Па ми се случува секој дневно веќе. Имам правено повеќето проверки. На проверките ништо не покажувам, а јас имам некои буткања од очите нагоре. И чувствувам тие. Какви симптомите? Може ли подетално да не ги објасните? О, стварно ми се многу тешки да ги објаснам. Стварно ми се многу тешки. Едноставно, дури како и блокада да добивам во мислите, секој дневни мислите. Некој ми се случува и да немам, а може и 5 дена да ги имам. Може да ве прашам? Да. Дали вие пеете? Дали вие пеете? Слабо ве слушам. Дали вие пеете дома? Дали сте пробале да пеете? Зошто? Па немам убав глас. Не се осудувајте себе си. Дозволете да извира гласот на срцето, на љубовта од вас. Да, може не пеам, ама за тоа па збора. Знаете како? Она што го чувствуваме дека имате блокада на аоричниот, значи на етерниот дел од вашето битие, односно на вашиот енергетски систем. Тој тип на чистење, значи е можен, значи возможно е да се реши проблемот. Меѓутоа, што ме долго присутен, веројатно станува збор за емотивно случување кое што се наталожило на вашата аура и на физичкото ниво, односно на вашето физичко тело, може би нема конкретен проблем. Меѓутоа се појавува на оваков начин во менталната сфера, односно во начинот на размислување, евентуално и чувствување. Така да, тоа што сакам да ви го кажам е да се обратите доколку сакате на нашите асистенти, евентуално да ја земете музиката на исцелителни откровенија, бидејќи видов дека веќе испомна некој од гледачите. Така да можете да почнете да пеете малку повеќе. Зошто? Заради тоа што пеењето исто така е овозможување креативната сила, односно љубовната вибрација од другата димензија да ја доведете во земната димензија. Тоа значи да бидете постојано во една креативна сила и да овозможите движење низ вас на енергијата. Што му овозможувате поголемо движење на креативна енергија низ вас, тоа значи дека се случува прочистување. Затоа е важно да можете да пеете. Јас би сакал ова емисија да ги поздравам нашите пријатели, а тоа се Сандра и Зоки, односно тоа се учесници на Светиот Шепот и работници на Светлината, кои што вечерва во оваа убава вечера, во овој убав ден, добија син Матеј, па нека им е жив и здрав. Ги поздравувам заради тоа што тие се дел од нашето семејство, а тоа значи дека се раѓа уште една душа, едно многу убаво битие кое тие се спремни да го дочекаат и да се радуваат на чудата кои тоа дете ги носи од другата димензија.